Од следната недела се очекува попуштање на рестриктивните мерки, ако трендот на намалување на заразата со коронавирусот продолжи да опаѓа. Министерот за здравство Филипче соопштува дека денеска има околу 300 ново дијагностицирани пациенти и дека се намалува притисокот врз болниците. Тој посочи дека имало барања за отворање на теретаните и зголемување на бројот на деца во градинките, но сепак, според комисијата, сѐ уште е рано за тоа. Така да, дефинитивно и во текот на вчерашниот состанок сите членови се согласни да има попуштање на рестриктивните мерки, заради тоа што епидемиолошката ситуација очигледно тоа го дозволува. Денеска околу 300 ново дијагностицирани пациенти, меѓутоа ние веќе ги враќаме одделенијата во нормална работа, одделението за урологија, за пластична хирургија, од денес почнуваме со клиниката за кардиологија, значи нема веќе таков притисок од пациенти како што имаше претходно. Во текот на следните денови, на почетокот на следната недела, доколку трендовите продолжат во оваа насока, ќе следат и дополнителни попуштања на рестрикциите. Ако трендовите продолжат во оваа насока, следната недела ќе имаме и попуштање на рестрикциите, додаде Филипче, а полицискиот час започнува денеска од 23 часот и ќе трае до 5 часот наутро. Оваа мерка ќе биде на сила до 15 мај.